Социјалдемократскиот сојуз тоне се подлабоко во амбисот. Колку што СДСМ повеќе тоне, толку повеќе се обидува да ја повлече со себе државата, максимално пролонгирајќи ја кризата. Видоа дека вандализмот, уривањето и палењето се жестоко осудени од македонскиот народ и дека поддршката за нивната деструкција буквално се намалува од ден на ден. Видоа дека целата домашна и меѓународна јавност почна да им се смее за измислените половина милион, како што тие велат, фантоми во избирачкиот список, откако ВМРО-ДПМН им предложи да понудат каква сакаат методологија за прочистување на избирачкиот список, за да се уверат дека тој е коректен. СДСМ можеше да почне да се крие, откако ВМРО-ДПМН се изјасни дека ќе ги прифати сите нивни услови и со тоа СДСМ стана буквално предмет за подсмев. СДСМ свати дека нивната безидејна и деструктивна политика е прочитана од народот. Прочитана е нивната намера, максимално да се одолговекува кризата и да се бега од изборно соочување со граѓаните. На сите им стана јасно дека СДСМ по ниту една цена нема намера да дозволи македонскиот народ да одлучува на избори. СДСМ ја внесе земја во агонија и криза и сака таа агонија и криза што е можно повеќе да проложат, затоа што немаат никаков капацитет за позитивен политички надпревар со идеи и проекти.